Во знак на одбележувањето на настанот Кочане 40 години фестивалски град, во текот на минатата и почетокот на оваа година се работи на документарен филм со работен наслов „Кочани четири децении фестивалски град“, а неговото претставување пред јавноста се предвидува кон крајот на месец мај оваа година. Филмот по својата вокација треба да биде ретроспектива на еден од можеби најзначајните фестивали од областа на театарот во Македонија. Фестивал расадник на нови и млади таленти, актери, драматурзи, режисери, кои првите чекори ги направиле токму тука, а кои тогаш, а и денес, се едни од најзначајните творци во областа на театарот. Оттука и потребата да се одбележи тоа наследство, да се сочува тоа духовно богатство, тие настани кои 40 години се дел од македонската култура и уметност, претставени и докажани на сцените во Кочани, да се остави филмуван белег на општествените и културно-уметничките збиднувања во нашиов град. Пристапот кон ова филмско дело ќе биде во целосно документаристички, тоест ќе се користи богатата фестивалска архива, како што се фотографии, видеоматеријал, печатени материјали, плакати, програми, изданија на книги, монографии и слично. Коментарите ќе ги говорат самите учесници во настаните, членови на оценувачки комисии, жири, изборници, селектори, критичари, луѓе од публиката, владини претставници, градоначалници од повеќе периоди во неговото постоење, членови на совети кои го крепеле и го крепат фестивалот, луѓе кои го организирале и раководеле фестивалот и други значајни личности за и околу фестивалот. А сето тоа ќе биде осмислено и презентирано во форма на интервјуа. Лауреати на наградите за најдобар актер и актерка, за најдобра епизодна улога, за најдобра режија, за истражување и експеримент во аматерскиот театар. Во тој контекст ќе бидат претставени и наградените, и организаторите, и публиката, која е значаен дел од фестивалот, со презентирање на нивни ставови за суштината и потребата на неговото постоење. Документарецот „40 години Кочани фестивалски град“ ќе биде снимен на повеќе локации во нашиов град, локации на кои се организираше и остваруваше драмскиот аматерски фестивал. Домот на културата, Центар за култура Бели мугри, Споменикот на слободата, Старата касарна, Железничката станица, Мотелот Градче, Гимназијата во Кочани, археолошкиот локалитет Мородвис, манастирот Свети Пантелеймон во село Пантелеј и на други места.